Почитувани, пожарот во бараките на јавното претпријатие Улици и патишта, кој што ја опустоши документацијата и целокупната архива за работењето на ово претпријатие, е четврт пожар по ред во државна институција. Уште е нејасно што се изгорело, како и кога настанал пожарот и што е причината за него. Дали станува збор за намерно подметнување на пожар со цел да изгорат одредени материјали и доколку е така, за каков криминал да се заштити? Пожарот во јавното претпријатие Улици и патишта доаѓа по низа пожари во државни институции како СЕП, Инспекторатот за животна средина, Министерството за правда. Во сите четири институции запалени, меѓу другото, се и документи од институциите. СДСМ мора да одговори дали ваквите пожари не се дел од смислено сценарио за уништување на документација за можен криминал во работењето на овие институции. Дали и за ова ќе биде виновен продолжен кабел? Повикуваме Основното јавно обвинителство и надлежните институции детално да го истражат случајот, да се ослободат од притисокот на власта и да работат исклучиво по слово на законот. Одговорност мора да има.